Со дефиле кој почна од плоштад од Магнолија и широк согак па до спортската сала денеска повеќе здружени организации на лица со посебни потреби од целата земја упатија порака до владата и собранието на Македонија за побрза ратификација на конвенцијата на Обединетите нации за правата на лицата со инвалидитет. Веќе 4 години работиме на оваа проблематика, меѓутоа оваа година со сестрна помош од Европската унија во овој проект ја анимираме целокупната јавност во Република Македонија, посебно сите инвалидски организации од нашата држава. Тука во овој ден се собрани околу 500 членови од сите 17 здруженија телесни инвалиди, но се присутни представници на овој од Сојузот на слепите, Сојузот на глувите и други асоциации. Присутни се подружија пратениците посебно од Битола, други невладени организации, здруженија и така натаму. Се надаваме дека ова ќе биде уште едно лобирање пред институциите на системот, посебно владата на Република Македонија и собранието. Шефот на делегацијата на Европската унија во земјава Ерван Фуере рече дека денешното дефиле е силна порака до належните институции за побрзо ратификување на конвенцијата која ќе помогне лицата со посебни потреби да се чувствуваат ремноправни и недискриминирани. И токму манифестацијата денеска на бројни здруженија и асоциации на граѓани на кои имаат како целна група луѓето со посебни потреби од целата земја денеска присутни и покажуваат нивната храброст и одлучност да го променат својот живот и да се направи нешто околу ратификацијата и особено исто така и важноста не само да се ратификува конвенцијата, туку исто така и самата влада да донесе закон со кој посебно ќе се заштитат и уредуваат овие права. Организатор на ова дефиле и на други активности за побрза ратификација на конвенцијата е меѓуопштинското Здружение за телесно инвалидизирани лица Битола Демир Хисари Ресен, поддржано од ГАУС институтот од Битола. До сега се работеше неуморно, посебно на подигнување на свеста на сите овие невладени организации на лица со инвалидитет, кои што денеска се присутни за подигнување на нивната свест, нивниот капацитет, да знаат да се ги побараат своите права, што им ги гарантира оваа конвенција. Локалната самоуправа од Битола досега ги поддржувала сите проекти на здруженијата од овој вид, а поддршка даде и со присуството на градоначалникот на денешното дефиле. По примерите на големите европски градови, ние така се обидуваме да помогнеме колку што е можно во инфраструктурниот дел, значи ги спуштаме тротоарите, сите нивни проекти, програми ги поддржуваме максимално и ги поддржавме и во ова една иницијатива практично која што значи промоција за имплементирање на ратификувањето на Конвенцијата на Обединетите нации за правата на луѓето кои што имаат инвалидитет. И мислам дека тоа е добро, тие се единствени како што гледат. Следни активности во рамките на проектот за ратификација на Конвенцијата на Обединетите нации за правата на лицата со инвалидитет е тркалезна маса во Скопје, лобирање, завршна конференција, подготвување на промотивен материјал и акционен план за имплементација на документот и друго.